Вељо Лучески од Прилеп се занимава со една интересна и можеби единствена техника од овој вид во Македонија, на изработка на 3D слики од отпадни материјали од дрво. Првата ваква слика ја изработил пред 6 години, а идејата ја видел на телевизија од некоја уметница од Хрватска. Кај нас обично некој кога ќе види нешто интересно си продолжува да го работи, те копира, ти презема идеи. Јас ја исконтактирав авторката. Замислете, од друга држава јас се исконтактирав и побарав дозвола да работам нешто слично. Тука има една интересна работа, беше малку зачудена, вика, прв некој да праша и да побара дозвола за нешто. Целиот негов проект со овој вид на слики сега има и име и се нарекува Шарената приказна. 2015 првата слика е направена. Тоа почетоците беа во Дојран. И од тогаш си трае. Шарената приказна, сега веќе имаме име, Шарена приказна, брендирани. Сликите се изработени од парчина дрво и идејата првичната е таа, некој вид рециклирана уметност. Тоа се оние отпадоци, парчина од столари до грамаџии кои остануваат. Се обидов сето тоа, тој отпадок да го направам во една уметност. Целата идеја, како што гледам, се куќи, градови, населени места. Да, идејата е тоа. Првин почна, зато, приказната почна во Дојран и нормално езеро, градо, и така. Но малку по малку, нормално, во текот на работата се добиваат и нови идеи. Претходно работел и слики на платно, но сега сето тоа го оставил и оваа 3D уметност од хоби му прераснало во бизнис. Годишно произведува по неколку илјади вакви слики. Каде си ги пласираш овие слики? И како? Најмногу сликите се продаваат со непосредна продажба, значи на штандови. А пролет и есен најмногу работам во Битола, а во сезоната сум во Охрид и инцидентно во Скопје. Од почетокот до сега прецизна бројка немам, но ако се знае фактот дека во почетокот се прае 50 до 70 првите 2 години слики, а сега се продаваат буквално илјадници, значи е голем бројот. Потребно време за изработка на една слика, како што снимивме и во прилогот, од цртање позадина, лепење на рамка, за малиот формат, најмалиот формат, околу 40 минути, додека овој формат околу 1 час. Инаку неговите дела досега завршиле во 70 земји од светот, а неговата желба е тие да се распространат на сите континенти и во сите држави. За тоа сепак ни е потребно и модерниот начин на живот, модерното начин на купување. Во тек е припрема на веб страна, каде што може да се купува онлайн слики. Прашање на ден е кога ќе пуштиме во таа веб страна. Лучески вели дека за сега работи сам, но доколку се зголеми побарувачката и за странство, би вработил луѓе кои што сакаат да се занимаваат со ова.